Над 160 веб страници за нелегално приредување на игри на среќа ќе бидат затворени, посочи денеска од Штип министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Наредната недела стапуваат на сила измените на Законот за електронски комуникации, со помош на кои ќе се забранат нелегалните онлайн игри на среќа. Целта е да се заштитат граѓаните, односно да не оставаат свои лични документи, картички за плаќање или пак податоци од банка. Од друга страна ќе се спречи изливање на средства од буџетот кои би требало да се слеат како даночна обврска. По анализа на Државната лотарија, кои се оние нелегални приредувачи на игри на среќа, ни испраќаат нас нотификација со табела на точно веб страници кои што треба да се забранат. Ние таа ја ажурираме, ја испраќаме како налог за забрана до Агенцијата за електронски комуникации, која што ја забранува преку телеком операторите, што значи дека од испраќањето имаат рок во 3 до 5 дена да постапи Агенцијата за електронски комуникации и телекомите и тие веб страници ќе бидат забранети. Како што кажав и при носењето на законот, ова трка ќе биде постојана, нема еднаш да го правиме тоа. Од прилика мислам дека темпото ќе биде 2 до 3 недели на почеток, што значи дека на 2-3 недели Државна лотарија ќе ни известува за нови веб страници кои што се појавувале, а ние со налог ќе ги забрануваме се до финално завршување на процесот да ги одвратиме граѓаните да се учесници во нелегално приредување на игри на среќа онлайн. Постапката ќе се повторува постојано, вели Андоновски. Предпоставките се дека граѓаните на 160 нелегални провајдери потрошиле над 210 милиони евра. Ние направивме една проба во периодот додека се носи законот. Преку 160 веб страници се детектирани дека нашите граѓани се активни на тие веб страници кои што нелегално приредуваат игри на среќа. Што значи дека во првиот бран сигурно ќе бидат повеќе од 160, но мислам дека и во секој нареден бран како ќе забележува Државната лотарија, но и други заинтересирани страни ќе забележуваат дека постојат нелегални приредувачи на игри на среќа онлайн во Македонија, тие може да ни информираат и ние веднаш ќе постапуваме. Новите измени се работени по примерот на законот во Хрватска, земја во која биле регистрирани над 600 нелегални онлайн коцкарници.